7 glasovi za, protiv. Jedan je podržan ili ne glasa. A Tomče ne je odtrčan. Konstatiram deka točka 15 ostanova na današnjem dnevnom redu. Това е точка на стол. Благодаря на председателя, почитувани съветници. Само ние имаме една мала забележка, не корекция, мала корекция фактически на дневния ред. Предлог одлука за подуѓање спомен обележие, вие рековте биста на Илија Джаджев. Треба скулптура. Тоа е точка 9, бидејќи скулптура и биста се различни работи. Скулптура. Почва сега да не после го освоиме ова, па после да вршим измена, кога не е деловнички. Благодаря. Почитуван председател на Совет, почитувани колеги советници, почитувана явност. За денешната 47-ма седмица Советничката група и аз сами отивахме поднесено инициатива за три точки на дневен ред. Кодам хронологски по точките. Едната точка ни е за предлог одлука за доделуване средства от бюджет от община Гевгелия за 2024 година, парична награда на пожарникарите от ТПП е Гевгелия. Инициативата е поднесена на 4 септември на архива при община Гевгелия. Поднесена е и се бара за тия 20 пожарникари да се додели по 10 000 денари, бидейки участва во гасене на сите пожари во община Гевгелия и во околните общини. Дори имаше денови кога реагира и повеќе пати во текот на денот. И имајќи во предвид дека низ цела Република Македонија во сите общини им се доделува парична награда на пожарникарите, ја поднесовме оваа точка, но гледам, очигледно немате комуникација, не стигнала до вас од архивата при община Гевгелия. Втората точка, што беше поднесена, е предлог одлука за оделување средства од бюджетот на община Гевгелия за 2024 година за набавка на 230 садници за да бидат посејани од секое първаче на сите општински училишта. Имајќи во предвид дека община Гевгелия во изминатите 3 години речи си многу малку скоро да не кажам скоро ич, нема засадено дрвца, ја покренавме оваа инициатива по примерот на други општини. Секој првач да засади по едно дрвце символично, која би се случило во следниот период пред општинскиот празник 7 ноември. Но и оваа точка не дошла до вас за да биде ставена на дневен ред. Третата предлог инициатива што беше поднесена до Советот, до архивата, беше поднесена символично на 5 септември, односно само 2 години од кога беше прв пат поднесена, а тоа е предлог инициатива за развивање и инвестирање на во обновливи извори на енергија фотоволтаици во община Гевгелия од страна на сите јавни служби, установи, предпријатија и други институции кои се основани од община Гевгелия. Именно на седницата во септември 2022 Советничката група на СДСМ, а и советник од друга политичка партија поднесоха инициатива и самите знаете сигурно и беше даден одговор од општинската администрација дека ќе биде таа инициатива разгледана по сектори и дека во рок од 90 дена ќе добиеме одговор и ќе се почне со имплементација на таа инициатива, бидејќи тогаш бевме во екот на светската
енергетска криза, но бидејќи еве ни после две години од сите тие сектори и од сите тие од општинската администрација што требаше да ја разгледат таа иницијатива да постапат по истата, немаме ама баш никаков одговор. Може би вие имате некој одговор, да ви дадете. Признате ли за таа иницијатива? Имам само да кажем, се сеќавам, ако тоа беше договорено, не се сеќавам дека вие поднесете, може би не реагирам. Знам дека Советникото од Левица бараше да ви изградите студија за таква иницијатива. За таква иницијатива да се направи не да се даде поврат, ама верувајте, не се сеќавам како се тоа завршило. Добро, јас ги имам и детето, затоа сега ве прашав дека може би вие знаете. И на крајот сакам да напомнам за тоа што на почетокот на седницата рековте дека ова може ќе ви биде една од последните седници како председавач на Советот. Ние имавме одлична соработка со вас и мислам дека Советничката група сака само да се почитуваат законите, односно законите во Република Македонија треба се почитуваат, а не да се толкуваат како што милуваат некои наши колеги советници да кажат и затоа. Во интерес на соработката, верувам дека ќе се испочитуваат законите и сите кои што имат акумулирање на функции, ќе бидат заменети со нови советници од листата на вашата политичка партија. Благодарам. Благодарам. Благодарам, председателе. Почитувани колеги советници, во врска со точката за награда, што беше од колегата Миле, имавме ние, значи во текот на месец август, тие што бевме учесници во пожарите, имавме координативен состанок со градоначалникот и кажано е дека и за тоа ќе се бара решение, но се уште траат забраната за движење во шума, односно забраната се уште не е укината и не се знае до кога ќе траат пожарите. Затоа беше договорено да заврши сезоната на пожарите, а после да биде се регулирано. Бидејќи во тоа време имавме пожари, но за среќа и координираност помеѓу институциите, особено со ТПП Гевгелија и Шумско Кожов Гевгелија, имавме во текот на месец август, после големите пожари, иако во цела Македонија имаше се уште пожари, кај нас со патролни, со патроли, со контроли се вршеше, па мислам дека успеавме и да има шо помалку пожари од тогаш наваму, односно на територија на општина Гевгелија и немаше, тоа е од 8 август, мислам точно, значи последниот пожар што беше во Негорци. Така да се уште трае забраната за пожари, од кога ќе биде завршена, ќе се преземат и следни чекори. Благодарам. Па и награда. Да. Благодарам, председателе, почитувани колеги, почитувани присутни. Една процедурална забележка во контекст на предходниот колега Советник. Не сметам дека неговата дискусија беше надвор од она што му се обрати на колегата Атанасов. Од делот на тоа што го зборуваше пожари и ред други работи, има точка таму која е 30 и некоја. И тоа може да си го каже во тој дел. Колегата Атанасов зборуваше во предлог точки на дневен ред 3. Треба кој од тие точки не чув од колегата да зборува по точката што го ја предложи колегата Атанасов. Дали пожарникарите заслужуваат да бидат наградени? Тоа е предлогот. Ако се усвои денеска, нека се реализира во декември, кој ќе завршат сите пожари? Ми ги тоа сметам дека колега бевте надвор од дискусијата на колегата. Благодарам.
Почитувам председатели, колеги советници, вложка с овој предлог на колегата Атанасов за точката за днен ред за пожарите, за награда за пожарникарите, да напомнам дека иста ваква инициатива јас поднесов пред нив на 2 септември и ве се придружувам значи, на колегата Атанасов дека доколку има расположение ги колегите советници да ја ставиме оваа инициатива како последна точка на дневниот ред и да ја изгласиме. Ако што каже колегата Тодор, значи средствата може да се исплати во декември месец, значи не е проблем. Ние сега, бидејќи по моите информации, градоначалникот на општина Богданци има веќе извршено награди, пуштено на парче се како награда на пожарникарите во ТПП Гевгелија. А ние немаме. Благодарам. Ако тргна возите. Аз имах значи, някъде 1 или 2 септември поднесен за награда на върховтените в комуналното съобщество в Асените на Пожар. Ще я бе около 30 години, че всеки ден бе на гасене на Пожар. А ако се става, тя да се става ова точка не е. Добре. Благодаря, Саша. Благодарен председател, вака сега. Значи, колегата Митров излезе на говорница, мегутоа не беше очигледно добро разбран од колегите. Точката не е ставена на дневен ред, причина што веќе е одржан координативен состанок и ќе има награда за пожарникарите и сите други кои што учествуваа во пожарот. Благодарам. И комуналното. Кога беше одржан координативен состанок? Да нема забрана. Сега не знам точно, во август месец беше, точно датата не можам да ја кажам, но беше кажано дека по завршувањето на пожарите спрема учинокот, спрема уделот на секој, ќе биде, значи, не само против пожарната единица, туку и вработените од комуналец и вработените од македонски шуми. На сите чинители што учествуваа во пожарите. Председателе, сакам да добијам од вас одговор. Дали вие како председавач на Советот сте известни дека на први, на втори, на 4 и на 5 се поднесени инициативи за дополнителни точки за денешната 47-ма седмица при Советот на Община Гевгелија? Ги знам инициативите, ама само усмено, писмено не. Добро, дали тие треба да бидат прочитани од вас и да бидат ставени за гласање, за да бидат составен дел на денешниот дневен ред? А тоа дали се одржала координативна седница за пожарникарите, ние како советници не сме известени во јавните медиуми, по социјалните мрежи или било каде, немам јас прочитан, го немам тој податок што е договорено на тој состанок за еве отварта за тоа е дека и колегата од Левица поднесол и ние сме поднесени, значи не сме били информирани дека е разговарано и дека има таква инициатива, но мислам дека сите овие 5 точки требаше да ги прочитате и да ги ставите. Добро, од сите, значи да бидат ставени на гласање како составен дел за денешниот дневен ред. Благодарам. Во право сте колега. И јас чекав сите да завршат дискусиите, да меѓу време управна служба да ги вземе документите, инициативите, а после пауза да бидат добелени и да направиме точно разглавање. Затоа, благодарам, председателе. Само едно моја ведување по однос на предложените точки од нашата советничка група и она што сега го слушам од говорница и од други советници. Значи, она што го зборуваме континуирано е 3 години уште, колку? 2 месеци, да е дека нема соодветна соработка помеѓу службите и советите. Ето прво.
И второ, като съветници, сметаме и го имам кажено и после ще го повторам, дека сме, включително вие и всички ние тук като съветници, сме, да кажем, маргинализирани от заодредени случаи в общината. Защо? Еве колегата, един от колега, другият колега рекал, дека имало отредени средби с останалци или било що се отдържува на оваа тема около наградата на пожарникарите, еве вработените во комунарите или вработените во шумското предприятие или било кои други доброволци, кои ще биле включени. Доколко имахме ние това съзнание и такво съзнание, може би нямаше да продължим точка на дневен ред. Значи веки общината работа. Заначалник от или службите си предзели отредени активности и ако имаме информация да изначалник от научен Богдан Цивек е отвоил средства за како поддръжка или како, не, како една захвалност за оно, що го сработили пожарникарите в нашата пътпожарна единица. Тоа е недостаток сериозен и ред други работи, които ни се случуват това 3 години и затова може би или имаме в коализия или в коализия или в било каква друга дебата на глобалните, която ще не, може би няма да биде потребна. И то държава, това е така, вие трябва да не могу да. Колеги, дойдете да ви доставим инициативите, ако не има никаква дискусия, една пауза.